Фестивалската треска во Струмица почнува утре. 10 дена Струмица Опен Фестивал ќе биде летна понуда за забави преку целиот ден. Организаторите велат дека манифестацијата нуди содржини за сите возрасти и вкусови и се надеваат на голем одзив. А тоа што го и спомнавте и вие, и тоа што мислам дека и струмичани го знаат, а се надевам дека полека, полека ќе го дознаат тоа и цела Македонија, дека Струмица Опен фестивалот не е само последните три вечери, како што можеби на некој начин на самиот старт, кога го отпочнавме овој проект, но Струмица Опен фестивалот оваа година трае 9 дена. Имаме над 15 настани кои што се одржуваат на пет отворени локации во градот, претежно насочени во паркот. Затоа што Струмица Опен фестивалот можеби го фокусираат сите на последните три вечери, можеби затоа што го привлекува најголемото внимание со најголемите ѕвезди кои што доаѓаат, но од година на година културните настани добиваат сѐ поголемо внимание, затоа што мислам дека се вложува многу повеќе во нив и оваа година имаме трка на келнери, имаме вечери на поезија, имаме вечери на афоризми, имаме хип-хоп сцена, електронска музика, имаме џез сцена, имаме акустична романтика и уште многу настани кои што го привлекуваат вниманието не само на струмичани, туку и на луѓето од цела Македонија. Идејата за Струмица Опен Фестивал почна пред 5 години. Неколку млади посакале да креираат платформа на која ќе се промовираат локални и регионални таленти, ќе се развива имагинацијата, но и да имаат солидна забава во екот на летниот период. Божинов вели дека фестивалот има потенцијал да биде регионална и европска културно-забавна дестинација. Па точно, сакавме да направиме нешто што струмичани ќе ги задржат во овој летен период. Имаше доста побарување, имаше доста иницијативи од луѓето кои што се надвор од Струмица, кога ќе дојдат во Струмица сакаат да имаат на некој начин некоја забава и ние како струмичани едноставно сметавме дека неизбежно ќе биде да направиме некој фестивал, но од година на година фестивалот сѐ расте и искрено не се надевавме дека ќе дојде до овој степен да биде баш така популарен, но баш ми е драго, за 5 години достигнавме некое ниво, а се надевам дека и во наредните години ќе растеме. Детски фестивали, изложби, трки на келнери, концерти, креативни работилници, вечери на поезија, лепеза од настани се предвидени во наредните 10 дена. Струмица Опен Фестивал по петти пат ќе ги отвори вратите на малиот јубилеј да добие кредит и одобрение за одбележување многу идни јубилеи.